Здраво, аз си Сите, аз съм Стефан Йовановски. Добре дошли в моето ново видео на моят YouTube канал. Кажете, гледате по нас днес как снимаме како ви я покажувам кукията, како съм я декорирал. И аз заборавив още кое я купив в Treehouse да ви покажам како я декорирав. И днес това ќе ви го покажам, ќе ви го покажам моят инвентор. И мислам, айде ќе ви го покажам и инвенторито. Ама, само да знаете, отвори, ай, не, у друго видео инвентор ќе ви покажувам, затоа што еве планирам да направам неон вакви, сакав ќе покажам, чекате. Неон фанец фокс, такви неон сакам да направам, имам 4, сега да ги направам уште фул грон и после да ги направам неон. И затоа, ако ќе ги направам неон, ќе ви го покажам инвентурите. А сега сакам да купам еден подарок, така. И, значи, ајде идеме да купиме еден таков подарок, огромен, затоа што имам 1857, што ги правам овие фул грон. Да видиме што ќе ни се падне во овој подарок. Ајде да го отвараме. Значи, глупости добивме. Пропелер. И што е со пропелеро? Боже. Што е ова, бе? Утра рейр. Пропелер. Руки. Не бе, зајде. Го добив, ке летам сега до облаци. Окей, ајде, можам да паднам сега некако. Окей, не бе, зајде. Ке умрам. Добре, не умрев. Ајде сега да го несеме мојаво, да ви ја покажам куќата, значи. И да ме, иначе направив приватен сервер, затоа што многу кочи кога сме у паблик сервер. Ајде да влеземе во екзитот. Еве ми ја мојата куќичка, значи слушайте. Сега ќе оставам животново тука, затоа што многу смета. Вака. Вака изгледа, нели, од надвор ја знаете. Мислам дека, кога ќе влезете, овде ја направив дневната. Еве, мислам дека ви се свиѓа дневната. Ако не ви се свиѓа, кажете. Овде направив една мала дневничка со каде што можете да се стоплите. Овде направив една печка. И кујната ја направив малко по-различна, затоа што многу сиромашна, така ми изгледаше. Сега ќе се направам една пица да си јадам. И сал, и така, пиперче да се ставам. И да го ставиме тоа да се пече. Окей, за 10 секунди ќе биде. Значи, ја гледате дневната, мислам дека ви се свиѓа. Ова исто, мислам дека ви се свиѓа. Овде е трпезаријата, како што ви кажав дека е стигна пицата. Тука е кујната, мислам дека исто така ви се свиѓа. Значи, е сега, тука има петрум, бейбирум, и пул, и базен. Значи, ајде. И овде се е врата, затоа што глупо ќе беше без врата. Кога ќе одзадете тука ви е пет рум. И вака, гледам, мојата омилена боја е жолта, така да жолта направив овде. Окей, идаме у бейбирум. Бейбирум, ева го бейбирум. Како што гледате, мислам дека ви се свиѓа. Чекате само вака да направам. Вака пулова. И, значи, тоа е тоа од овде. Сега да ви покажам уште базенот. Базенот, ева го. Ништо не сменив, само подот. Ставив со облекувални. Значи ставив со облекувални овде. За да се пресоблечу то купаче. Ставив вакви лежалки. И ставив друг под на базенот. Окей, завршивме со првиот спрат. Сега даме на вториот. Ајде, проскокни. Чекай, морам вака малко да одалечам. Сега идеме на вториот спрат, да ви покажам, че мене многу ми се свија оваа куќа. Вториот спрат, гледате, имате скали. Вториот спрат, еве го купатилото. Купатилото изгледа вака, овде четките се ставаат, овде се мијат заби, овде се бања, овде е шолјата, овде е собата на Марта, мислам дека многу ќе ви се свиѓа. Значи, овде е собата на Марта, гледате, има она лаптоп, има дневна, има за шминкање овде, има кревет, има све овде, има, значи, мене ми се свиѓа собата. Тука направив едно мало, како, вака, овде за журка, ама не знам, не е ништо посебно, нема везе, значи,
Ovdje je moja soba. Moja soba je najbolja od sita. Slušajte, znači ovdje je moja krevet, jolt. Ovdje je dnevna, ovdje stavka ovakve njonke. Njonke, zato što je probala tako. Ovdje je moja biro. Ovdje je... ovdje je moj klavir. Imam i floor sprat, floor 2. Znači skalički da se kocki, dobro. Ovdje je friends room. Kako što gledate, friends room. I, i to je to od cijela ta moja momentalna kuća. E, samo terasa da vi ja pokažem. Ako niste vidjeli. I da idem na tree house da vi ja pokažem. Znači terasa da izgleda vaka. I može bi sljedeći video će bide trošam robuxi, će kupam off, ne, kako se vika što ne znam, će kupam, će kupam ušte 800 robuxi i će ga trošam sve, znači će ga trošam, će vidite će pravam takvo video. E sega, znači ja vidav te ova kukja, sega će ja smenam kukjata v mojata treehouse. Ajde, evo je god treehouse. Idemo sega vaka. Da se kačime. Kje vlezeme, znači boja, plava boja. I sega kje vidite kako izgleda i od vnatre. Znači od vnatre ne izgleda nešto posebno. Ovdje vi odmah dnevnata. So televizor, so ođ... Ne, to ne, ođak, nema veze. Tuka vi, tuka imate lamba. Što možete da uključite, znači ovako vi je dnevnata, ovako izgleda dnevnata. Ovdje je trpezarijeta, ista kako ovo mojata kukja. Ovdje ima za igranje, koja će dojati nekoj na gosti. Tuka je kujnata i, i ta je, mislim, neka super ubava. Tuka je WC to, znači, i to mislim neka super, samo što imam samo jedno ovako, nema veze to. Sega vtorijat sprat, da, napravi vtor sprat inače od kugjava. Sada idete vam mojata soba da vidite. Mojata soba izgleda vaka. So televizor i so petrom tuka. Gledate gore, sada vi pokažem što je to gore. Sega da izlazam samo. Znači, aj cinema, kinota posle kje vi go pokažem. A zašto ove slike ne postojat, nema veze. Сега скачаме на вторият спрат. На вторият спрат овде е моята бюро и моята канцелария и моята све. Значи, овде кога ќе идете. И овде имам две столчини, къде што можете да се породнете и да спиете. Тук е вещо ви покажа, в кај мај рум. И сега ќе влеземе тука. Значи, тука имаше кревети. Значи, тука имаше кревети за моите другари. Ама ги тргнав, затоа што мисля дека ќе правам уште една соба внатре овде. Да ставам врата и да ставам уште една соба, ама потоа ја купив новата куќа. И се предомислив, немаше да правам. Ставив едно каусче овде, едно не знам како се вика. И си останала вака. Значи, сега ќе одиме во синема, односно во киното. Значи во киното мора да се плати и вака изгледа кино. И не е ова само кино, ова може да биде и концерт, затоа што има микрофон и пијано, гледате. И овде се гледа тој филм, гледате, има екран цел. Јас ова све го правев. Ова све јас го правев и можете да се седнете и да се гледате некој филм. Значи го затвараме тоа. И тоа би било тоа. Значи сега ќе го ќе направиме чекај, морам да излезам и да го завршам видеово. Значи тоа би било тоа од ова видео. Се надевам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, не заборавајте да ставите лайк, subscribe се на канал. Еве уште еднаш ќе видите мојата куќа. Ја гледам. И тоа би било тоа од ова видео. Се надевам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, не заборавајте да ставите лайк, subscribe се на канал, а ние се гледаме во следното видео. Чао!